Довчерашните сојузници против Живко Митревски станаа жестоки ривали. Председателот на УПОС Пецо Грујовски, кој не успеа да стане кандидат за председател на ССМ, упати низ за обвинувања против ВД председателот Дарко Димовски. Дел од синдикатите пак во одбрана на председателството. Критериумите и условите за кандидатура се донесени во 2015-тата и до наредната измена мора да се почитуваат. Според нив, само еден кандидат обезбедил поддршка од доволен број гранкови синдикати. По принципот кадијате туши, кадијате суди, за вториот кандидат го одби предлогот од шестиот синдикат кој даде предлог и кој беше услов за кандидатура на втор кандидат. Критериумите за избор на председател не ги подели на почетокот кога се распиша изборите, туку на седницата кога се утврдуваше кандидатурата, со што синдикатите кои предлагаа немаа можност да ги имаат во предвид овие критериуми. Овој критериум јасно укажува дека за да бидеш кандидат за председател и да твојата кандидатура биде предложена на совет и прифатена, мора да имаш поддршка од односно кандидатура од матичниот синдикат кај што потекнуваш и најмалку од една третина поддржано најмалку една третина синдикати кои што се здружени во ССМ. Во ССМ има синдикати 17 здружени, една третина, најмалку една третина е цели 6 синдикати. Грујовски, кој нема да се трка на изборите во ноември, обвини дека Димовски со своите постапки го имитира Живко Митревски, додека Ајтов ја покажа писмената поддршка која Митревски му ја упатил на Грујовски. Ајтов обвини дека Грујовски има договор со доскорешниот непријател Живко Митревски. Да не се залажуваме дека поддршката ја даваат гранските синдикати. Точно така, правните лица се грански синдикати, но председателите се тие кои водат политиката заедно со органите и телата во истите грански синдикати. До вчерашните лути противници на колегијален план, Живко и Пеце Груевски, заедно се дружат и седат и коваат како да дојде Пеце Груевски на челото на ССМ и покре тоа што нема поддршка согласно критериумите. Не знам за поддршка од Живко Митревски, знам за поддршка од Синдикатот за шумарство. Во оваа куќа одавна се зборуваш Синдикатот на Живко, на Петко, на Станко. Значи, не знам зошто е дадена поддршката, како е дадена, можете да го прашите Живко Митревски, кој е председател на Синдикатот за шумарство. Пецо Грујовски доскоро важеше за најжесто гласноговорник против политиките на Живко Митревски. УПОС заедно со Сутко Сагро и Сиер беа одчленети од ССМ, токму од страна на Живко Митревски, а на синдикалците им беше забранет влезот во зградата. Тој од ноември 2016 до август годинава одбиваше да ја предаде председателската функција. Синдикалните превирања кои беа преточени во кривични пријави се уште не дошле на ред во македонските судови.